Филиповска со долна црта В вели: не знам зошто, но имав сознание до скоро дека фета сирење не е здраво, а во последно време гледам дека доста се користи како здрав производ. Верица, вероватно сознанието кое што си го имала претходно доаѓало од погрешни извори, затоа што фетата и сега и пред 5 и пред 10 години е продукт кој што е здрав. И начинот на кој што се произведува најмногу влијае на тоа, и фета сирење ти е продукт кој што е по книга направен за луѓе кои што сакаат можеби добро тело, подобри спортски перформанси и во главата имаат стремеж кон, нели, запазување на тие грамажи на протеини наспроти масти и јаглехидрати, и фета сирење има одлична количина на протеин, некаде околу 15-16 грама има на 100 грама, има добра количина на масти, има ниска количина на јаглехидрати, што е, нели, добро за луѓе кои што особено се физички активни. Има исто така и пробиотици, бидејќи начинот на кој што и културите кои што се користат за производство на фета сирење го придонесуваат и го прават тоа. Имаш исто така и микронутритивна вредност, и B12, и B6, и селен. Така да и одличен продукт е и користи го и немој да се секираш воопшто дали треба да го јадеш. Дури би го ставил у топ 3 млечни продукти како по состав и е супер здрав.